Taka je, taka je. Еве не, драги гледачи, здраво на сите. Денеска е четврток или по нашки, како што си го нарекуваме, денот Д. А зошто денот Д? Затоа што денеска ќе дознаеме кој ќе биде победник оваа недела. И пред да дознаеме кој е победник за оваа недела и да го видите, драги гледачи, тајното гласање на ривалите и на жирито кое што даде академски оценки, мора да му се заблагодариме на овој фантастичен пар од жири. Ви благодарам за целата атмосфера која што ја направивте низ овие денови, секако што го следавте процесот на готвење на нашите надпреварувачи и секако на оценките кои што ги дадовте. Еве голем аплауз! И моје задоволство беше што бев поканета на ова прекрасна ваша емисија Манџа. И што да кажам, чувството е преубаво и со среќа на сите надпреварувачи понатака што ќе бидат без мене. И беше чест и јас да бидам дел од ова убаво шоу и се надевам дека ќе победи најдобриот. Се надеваме, ви благодарам уште еднаш, аплауз за нашето совршено жири. О, Вики, Вики, знам дека ќе ти биде тешко да се разделиме, ама изгледа ќе мораме. Да. И со песна не може, ако не помине и четвртокот без песна. Тој да те гуштаме. Ај, леле. Еве ти од мене еден подарок од Фино, да си чистиш по дома Фино, да ти биде се тип-топ Фино. А господине шеф, повелете и вие да се готвите добра паста, дивела најдобрата италијанска. Го испраќаме нашето жири. Уште еднаш аплауз. Благодариме за тоа што... Повелете, вратата за вас се отвара. Ви благодариме. Чао, се гледаме во наредна прилика. Чао, тути аванти. Затвара врата и дојдете. И, драги гледачи, го покануваме првиот пар за оваа недела. Мајка, керка од Скопје, може да си дојдете. Тука еден аплауз за нашиот прв пар. За Бијана и Ратка еден голем аплауз. Вие, господи Ратка, може од оваа страна да застанете. Да видиме кој тоа ќе добие 9000 денари како овонеделен победник. При да дознаеме кој како гласал за вас, односно вашите ривали и жирито, вашите впечатоци. Прекрасно се поминавме овде, како учесници во ова шоу. Среќен посакувам на сите понатака што ќе се надпреваруваат. Преубаво, значи, беше многу забавно, пријатно. А вие, господи Ратка? А вие, господи Ратка? Јас ова го доживувам нешто најубавото до себе што сум го доживеа. Еден аплауз! Па тоа се многу убави зборови. А сега, драги гледачи, да видиме како гласа ривалите на тајното гласање за Ратка и Билјана. Парот Ратка и Билјана. За декорацијата добри беа 4. Вкусот исто 4. Палачинките, баклавата беше одлична. Обшт впечаток 3. Заради ето така. Не координација за маса. Двете да ми соработуваат така малце околу масата, околу гостите. Вкупно 11 поени. Јас Моника Андова, Ратка и Билјана ги оценувам. За декорација би ги оценила 3, па можела да бидат и подобро, добри си сега, ама можела да бидат и подобро. За вкус, рибата е... Не сум обожавател многу на риба, ама е така-така, мислам, убава е, ама ти ја не сможат. А оризот е многу убав. Десертот беше 5. И општ печаток
Да, за четворка, не знам, може било и по-добро. Вкупно за нив да давам 12 поени, им пожелувам среќа. За Радка и Билјана би гласала за декорација. Рибата не беше лошо декорирана, убава беше, само мислам по моје дека требаше уште малце да се надополни во декорацијата, дали со Макдоналдс свеж или со нешто. Пред јадењето добро беше декорирано, можеш уште нешто да се додаде, али во главно беше добро. Баклавата мислам дека требаше да има уште нешто декорација, така да за декорација би ставила тројка. За вкус, може би некој јаде по-солено, некој по-несолено. Оризот, мислам дека по моје уште малку требаше да има сол или некој уште зачин, али не беше лошо, во главном добро беше. Декорација и тоа немаше. Пред јадењето вкусот беше задоволителен. Баклавата убава, вкусна. Мислам дека за вкус би ставила четврка. Обшт впечаток, значи ова ако се подразбира за целокупната маса, може би требаше уште нешто да се дополни за декорација. Мислам измеѓу 3 и 4 нешто, мајте се потрудиле, нека биде четврка. Вкупно од мене Радка и Билјана добиваат 11 поени. Јас Емилија гласам на следниот начин за парот на Радка и Билјана. За декорација, сметам дека декорацијата беше во ред, дека беше одлична и затоа би им дала 5. За вкусот, не знам, бидејќи за вкусовите малку и не се дискутира, сметам дека би било доволно и 3. А за општиот впечаток мислам дека се на се беа во ред, беше се како што треба, се коректно и се беше супер, би дала 4. Вкупно за овој пар оценката ми е 12. Драги гледачи, тајното гласање веќе не е тајно. Дознавме како гласале ривалите за госпоѓа Радка и за Билјана. А сега, драги гледачи, да видиме како гласаше стручното реномирано жири, кое што сепак има поголемите оценки од 6 до 10. Да видиме. Многу тешка задача е ова. А што да кажам? Значи, Радка и Билјана или Билјана и Радка, затоа што Билјана тука малку повеќе имаше поголема улога и колешка моја и значи имаше повеќе улоги и како кулинар, готвач и како музичар и пеач. Мене ми се топадна комплет. Мама Радка ја подржуваше и е прекрасна госпоѓа. И јас на пример што да кажам? Може само еве поред. Декорација може би малце требаше некако трапезата по-полна да се направи или поише тањери да се наполнија. Ајде да заокружам 9. Е, вкус. Вкусот, бидејќи прв пат јадам риба со сос, и можам да кажам дека е перфектно. Не сум знаела дека може риба во сос да се направи, луѓе. И ова со оривче комбинација, све беше перфект. Тука ќе дадам 10. Сега за сол. Сол не се вади, а се става. Значи не беше до толку солено, ние не ни ставија солениче, ама супер беше, поминавме. Одлично, 10 за вкус. За се поред, одлично беше. И сега, општ впечаток, прекрасни луѓе. Дружба невидена. Мене ми одговара и во душа, и во срце, и во глас, во се. Значи, 10. Идеме, што е најлесна математика, 29 вкупно. Е, јас сум Вики Среброва и може да удрам еден печат со бакнеш. Од преварувачи Радка, мајка и Билјана ќерка. Подготвија белишка пастрмка во сос, и гарнирче ориз,
и имаше шарени палачинки, беа филовани со урда, кашкавал и шунка, едните, а едните беа со колбас и брза баклава. За декорацијата јас им давам 9 поени, затоа што се потрудија во вакви какви што беа условите да направат декорација со природни состојки што ги имаат. Добиваат 9 поени од мене. Што се однесува за вкусот? Да идам малце потемелно, затоа што професијата не е таква, нели? Пастрмката не доволно беше зачината. Требаше малце повеќе да биде зачината за да биде повкусна. Добро беше спремена, добро беше испечена и недостасува зачин. Оризот му недостасува уште една нијанса да биде по-зготвен. Беше многу тврд. Што се несува до палачинките. Палачинките требаше да им текне да направат било каков намаз, да речеме од павлака со урдата или нешто сенф мед комбинација со колбасот, така ќе дојда до многу по интересен и по вкусен рецепт. И за баклавата, условите какви што беа, не доволно упиен шербетот, меѓутоа тоа треба време за да се упие. Печаток му е 8 поени за вкусот. Се вкупниот печаток и нивниот труд, јас би им дал 9 поени затоа што многу се потрудија и да направат квалитет што во вакви услови може да се постигне. За мене имаат, од мене имаат 9 поени. Се вкупно треба да имаат 26 поени. Ми се допаѓаше нивниот начин на работа. Се трудеа стварно да покажат колку што можат повеќе и да дадат максимум од себе. Папката со гласовите, да резимираме. Кој како гласаше за госпоѓа Ратка и за Билјан? Ајде, вака. Мирјана за Ратка и Билјана. Даде вкупно 11 поени. Декорација 3, вкус 4, обшт печаток 4. Вкупно 11 поени. Аплауз! За мајка и ќерка Емилија даде 12 поени. Емилија, декорација даде чиста петка. Како во училиште? Вкус даде тројка. Обш печаток четворка. Значи, вкупно 12 поени. Аплауз ќе ве молам. Ѓургица за Ратка и Билјана даде вкупно 11 поени. Уште една 11-ка за Ратка и Билјана од нивниот ривал Ѓургица Јордановска. Аплауз! Моника за Ратка и Билјана даде вкупно 12 поени. Моника, Моника, егде хармоника, даде 12 поени. Чим има бакнеш, тоа е госпоѓа Вики. Дојдовме до академските оцени. Па кој друг ако не Вики? Целата е со бакнежи облејана. За Ратка и Билјана даде 29 поени. Вау! 21-9-ка! Голем аплауз! Благодарност до Вики. А шефот Милене Делковски за мајката и ќерката од Скопје 26 поени. 26 поени од шеф Миле. И та-та-та-там, кога ќе ги соберем сите овие оцени, добиваме 101 поен вкупно. Аплауз! 101 поен како 101 далматинец. Дали ќе им донесе прво место оваа недела? Останува да видиме. Да си го поканиме ние вториот пар кума-кумашинка, кумашинки од Велес да дојдат тука до нас. Ајде! Аплауз! Не се срамете, не се срамете. Ние само љубов шириме и манџа правиме. Повелете. Ѓургица, вашите впечатоци? Еве, одлично. Не очекував ваква забава.
преубаво дружење, значи позитивни искуства, нешто ново да научиме од искусни, ми се погодија баш искусни, значи ривали, да, познавства, решили сме тоа одлично. Младата невеста Моника, што ќе каже? Што ќе кажам? Се беше преубаво. И готвењето, и не знам, и дружбата со сите, па така. Ај сега Бобан ќе те гледа, ќе ти има на телевизија. Леле, чао! Да видиме како гласа нивните ривали на тајното гласање кое што веќе не е тајно. За парот Кума и Кумашинка, Ѓурџица и Моника, ова се моите оценки. За декорација би дала четворка. Убаво беше декорирано. На изглед задоволувачки, но мислам дека можеш уште малце да се надополни со декорација. Вкус, значи беше вкусно како салата, така главно јадење, медаљони, исто и десертот, би дала петка. Општиот впечаток, како и што кажав и за декорацијата, мислам дека можеш уште малце да се надополни, но сепак беше убаво, би дала четворка. Вкупниот број на моите бодови е 13. Им посакувам многу среќа и нека победи најдобриот. Моите оценки за Ѓурџица и за Моника во ова надпреварување се за декорација, сметам дека декорацијата им беше во ред, но доколку би го правила истото, може би додала нешто, затоа сметам дека би било доволно четворка. За вкусот мислам дека беа убави, но за вкусовите не се дискутира. Мислам дека четворка, а за општиот впечаток мислам дека многу добро се снајдоа во кујна, беа супер и двете, и затоа би дала 5. Вкупната оценка е 13. Им посакувам премногу среќа во надпреварувањето и нека победи на кој што најдобро. Јас Ратка Булдијовска, за кумашинките Ѓурџица и Моника, ке гласам. За декорација давам 4. Затоа што едноставно беше убаво декорирано, наместено, убав изглед. За вкусот на медаљоните, ке кажам дека за мене лично беше малку несолено. Салатата беше па добра. И за чизкейкот беше одличен. Вкупна оценка за вкус е 3. Општиот впечаток давам 3. Затоа што можеше да биде малку поубаво. Наместено, поубава атмосферата. Вкупно од мене добива 10 поени. Еве дојде редот и на мене јас да гласам за Ѓурџица и Моника. Најнапред за декорацијата би дала 4 поени. Можеше да бидат, мислам, дека и подобра. За вкусот исто така 4. Бидејќи малку познати ми се овие јадења, мислам дека ќе биде нешто по-ново и по-интересно. И општиот впечаток исто 4. И еве вкупно 12 поени од мене. И аплауз! Видовме како гласа вашите ривали, тука не е се завршено.
Следува гласањето на нашето жири. Така е, следува гласањето каде што ќе видиме какви оцеки им дале Вики и Миле. Ајде, спремна сум, печатот на време го удрив. Подписот, мислам, името и презимето исто на време. Е, сега, ами што да кажам? Значи, еве вака, гледајте. Ова беше не секојдневно јадење, интересно, чудно и човек се учи додека е жив. И ова прв пат го гледам. И едното, и другото, и третото. Одиме, декорација, десетка, вкус, десетка, општ печаток, десетка. Сума сумаре, 30. Ајте, тоа е од мене. Со среќа, одлични беа. Вториот пар, вториот ден, кума и кумашинка, Ѓургица и Моника. Подготвуваме сиркини медалјони со талјатили, витаминска салата со јаболки, марула, краставици со дресинг од наут, интересна комбинација и многу убава, и чизкейк. Евака се. Изгледот на јадењата беше многу убав и многу ми се допадна и затоа ќе им дам 10 поени. Вкусовите баш во најмодерен стил, со сладко кисел, сладко солен, исто многу ми се допадна и ќе им дадам пак 10 поени за тоа. И за општ печаток ќе им дадам 9 поени од причина што повеќето работеше Ѓургица, а требаше да работат заедно, не работеа заедно исто рамномерно. Меѓутоа, затоа ќе им дадам 9 поени и се вкупно ќе имат 29 поени. И откако гледачите видоа како тајно гласале за вас, вие се уште не знаете, ние сме тука да разгледаме папката на пар број 2 со оценките е камена во раце. Ајде, драги гледачи, да видиме што имаме тука. Мирјана, за Ѓургица и Моника, даде вкупно 13 поени. 13 поени, аплауз, декорација 4, вкус 5, општ печаток 4, вкупно 13 поени од страна Мирјана. А Емилија, за кумашинките наши најдраги, даде вкупно 13 поени. 2-13 сега за сега. Аплауз, луѓе, аплауз! Госпоѓа Ратка, за Ѓургица и Моника, даде вкупно 10 поени. Госпоѓа Ратка од село Белица, даде 10 поени. Билјана, Билјана за Ѓургица и Моника. 12 поени. 12 поени. Аплауз, аплауз. Имаме Бакнеш, имаме Вики Среброва. Значи дојдовме до оценките на жирито. Госпоѓа Вики за Ѓургица и Моника даде вкупно 30 поени. Аплауз. 30 поени од Вики. Па треба да ја частите од тој ваш мисиркин медаљон. Така ли беше? Да. А да, нормално дека да. А господинот, шеф на интернационална кујна Миле, даде вкупно 29 поени. 29 поени од нашиот шеф Миле. Што значи... Кога ќе ги собереме сите овие поени, имаме вкупно 107 поени за нашите најпознати кумашинки. Значи, водството се презема од страна на нашите велешанки кумашинки. Аплауз! Да, сега водството е кај кумашинките кои што успеа да се изборат, но тука не е се завршено затоа што имаме уште еден пар. Нека истопи напред, да, нашиот трет пар, мајка и ќерка. Аплауз за нашите гостиварчанки. Емилија и Мирјана, со македонското знаме, гордо обесено на незиниот брат. Со есенски дизајн, точно колега. Така, точно со есенски дизајн. Госпоѓа, кажете ни, Мирјана, кажете ни ги вашите впечатоци од вашето натпреварување тука. Преубаво, убаво дружење, нешто ново да се види, значи, стварно многу убаво беше. Убаво се поминавте. Емилија, ти што ќе кажеш? За компирите нешто. Преубаво дружење, многу нови работи, многу забава, нови луѓе, многу забава, многу смеја
и мислам дека се беше топ. Добре. Мислите ли дека ќе победите? Не се знае ништо. Не знам. Ќе видим, ајде да видиме. Ајде да баш да видиме, да видиме како тајно гласа за вас вашите ривали. Гюргица, учесник во Манджа. За парот Мирјана и Емилија ги давам следниве оцени, т.е. поени. Декорација 5. Добро беше декорирана, значи жената си е професионалец од вешта жена. Вкус 3. И општ печаток за е 4. Вкупно поени 12. Јас сум Моника. Сакам да ги оценам парота Мирјана и Емилија. За декорација 5, за вкус 5 и за општ печаток 5. Беа многу, не знам, се беше вкусно, презадоволна сум. Така да, без коментар. Значи, вкупно максимално 15 поени. Еве какви се моите оценки за парот мајка и кирка, Мирјана и Емилија. Ака за декорација, ќе дадам 5 поени. Се бинди со декорацијата, одговара на годишното време. Ми остави таков впечаток. За вкусот, за главното јадење може 5. 4 ќе дадем. И од општиот впечаток 5. Значи, вкупно имаме 14 поени. Јас, Радка Будијовска, за Мирјана и Емилија ќе гласам вака. Со број 4. Затоа што ќе кажам, па не беше лошо, ми се допадна. Декорацијата убава беше, меѓутоа можеше уште малку поубава. Секој пат има поубаво, нели? А тоа е за декорацијата. За вкус. Вкусот за мене така, средно. Ќе го заокружам број 3. Општиот впечаток па не беше лош. Исто 4. Вкупно за гостиварчанки давам 11 поени. Аплауз! Аплауз! А сега сигурно трейдмаркот или бакнежот на Вики ќе биде тука во оваа папка да видиме дали ви дале 10-ки, 9-ки, 8-ки, знаете, они академски оценки става. Да видиме како тајно гласаше реномираното жири. Да видиме. Што да кажам, и ова трета емисија сум воодушевена. Значи, нема што да се размислува за оценките. Оценките од Адоша или од прво до трето, или три, а ова се десетки за мене. Еве, видите, со мој печат. Ова е веродавно, или меродавно, како му доаѓа со печат запечатено. Десетки. Зошто десетки? Зато што се ова... Значи, што досега и во првата, и во втората, и во третата емисија има нешто што јас не сум го видела, не сум го направила, не сум го пробала. Затоа реков во одочувување од моја страна и десетки од мене. Третиот пар за оваа недела е Мирјана и Емилија, мајка и керка.
јас по она што го сготвија, има полнет стек со ражнич, кој гарнирот им беше ражнич од компир, модар домат и тиквица. Салата со урда, сусам, кашкавал, преубаво декорирана и чоколадно срце портокалово, малце така, необично. За декорација им давам чиста десетка, се потрудија многу да го направат. Вкусовите се необични, убави, приближно до она што го гледаме. Значи и тука ќе им дадам десетка. И општиот печаток, спрема комплексноста на тоа што го подготвуваа, се потрудија во доста краток период да направат така малце по некои комплицирани јадења и тука ќе им дадам десетка. Се вкупно 30 поени. Сега ќе видиме бакнежот дали е така силно ставен како на претходниве папки, затоа што Вики изгледа се шминкала пред да го стави тоа, а? Многу нормално. Па добро. Но прво пред бакнежот на Вики, папката кај мене, започнуваме со оценките на вашите ривали. Да видиме. Ајде. За мама и керката од Гостивар, господи Ратка, даде вкупно 11 поени. 11 поени! За Мирјан и Емилија, господја Билјана, даде вкупно 14 поени. 14 поени! Ова станува многу интересно и возбудливо. Еве уште повозбудливо. Оу, да. Ѓургица, за Мирјан и Емилија, даде вкупно 12 поени. 12 поени за полнет пилешки стек. Моника, браво за Моника, за Мирјана и за Емилија, вкупно 15 поени, сите петки. 15 поени, сите петки. Браво, Мони, така се гласа. Гледа се, дирне тука. Еве го, бакнежот на Вики. Паја му не се, сфатиме Емилија. Еве го, бакнежот со вкупно 30 поени. 30 поени! Аплауз! 30 поени! Насмете се малку! Чека, нема бакнеж, ама има добра оценка. Господинот Миле даде вкупно 30 поени за Мирјана и Емилија. 30 поени од господинот Миле, шеф Миле, па ти си цар. Све десетки, значи ова како ти направен, сите десетки ти се, така? Е, може да. Епа, ајде да видиме вкупно вашите ривали и жирито за вас даде 112 поени. Аплауз, аплауз, го имаме победникот за оваа недела. Тоа се Мирјана и Емилија, мајка и ќерка од Гостивар, кои што ја одбранија честа на Гостивар, иако имавме нели гостиварчанки во предходното надпреварување, еве конечно да има и победник од Гостивар. Уште еден аплауз. Аплауз за Гостивар, аплауз за мајката и ќерката и за твојата волшебна насмевка. Тоа значи дека господја Ратка и Билјана имаат 101 поен, Ѓургица и Моника 107 и Мирјана и Емилија Србиновски се победници со 112 поени. Браво! Македонија! Јас си реков дека знамето носи некоја среќа. Е, чекај, да ти кажам нешто. А, да. Значи, ова е вашиот ваучер, како ово неделни победници. Добивате 9000 денари од Електромета. Со здравје да си ги служите, да си купите се за дома и се за вашиот двор. Имате двор? Имам. Е, одлично, ќе ви се најдам. А дали ќе ги добиете овие 30000 денари? Останува да се надпреваруваме. Следната недела, заедно со победниците од предходните две недели, тие беа... Ја трвите од тетово и мајк и тетката и внуката од Куманово со мексиканските ќофтиња. Доколку бидете победници, драги мајка и кирка, ќе добиете 30000 денари од Комодита. Никако нема да ве заборавиме вас, драги гледачи, со оглед на тоа дека вие утре гласате за морален победник. Што значи? Професионално. Кога? Значи, вие гласате во петок со тоа што ќе го прогласиме моралниот победник на оваа недела. Значи, може да бидат Мирјана и Емилија, но не мора да значи. Моралниот победник добива 6
5000 денари од Електрометал. И не заборавајте дека моралниот победник го избирате само вие, драги гледачи. А сега аплауз! Останете на канал 5 и се гледаме наредната недела, каде што ќе биде навистина, навистина многу возбудливо. Со многу построги правила и добри кулинарски приказни. Се гледаме утре! Аривидерчи! Чао! Бон вояж! Алоха! Довиждане!